Како дел од ѓурѓовденските обичаи кои започнаа на 5 септември, игроната група од Зрновци при фолклорниот ансамбл Љупчо Сантов од Оризари на 8 септември во Етнопаркот во Зрновци ги реализираше традиционалните игри и обичаи. Поради пандемијата со ковид-19, настанот беше реализиран без публика, со учество на дел од играорците од игрорната група од Зрновци. Во наредните денови следува онлајн издание на фестивалот, а на 12 септември ќе заврши со концерт на неколку ансамбли од земјава. На концертот ќе биде прикажано сукање зелник и биење матеница. Манифестацијата секоја година се одржува во месец мај, но годинава поради пандемијата со ковид-19 беше одложена за септември. Поради пандемијата намален е и бројот на учесници оваа година. Ќе настапат оркестри од Кочани, Струмица и Радовиш, а од странство ќе учествуваат оркестрите на Младинскиот културен центар Босна Арт од Степан Поле, Грачаница, Босна, Културно-уметничкото друштво Игало, Херцег Нови, Црна Гора, Културно-уметничкото друштво Медвеџа од Трстеник, Србија, КУТ Младост од Босилеград, Србија. Преку овој фестивал се чува материјалното и духовното наследство, како што се песните, ората, обичаите, а со тоа всушност се чуваат традиционалните и културните вредности и се пренесуваат на идните генерации. Проектот Традиционални ѓурѓовденски обичаи, песни и ора е финансиски поддржан од Министерството за култура, општините Кочани и Зрновци и од приватниот сектор.